Mi si favorito, to te bi sve se oprašta. Драгана Спасовска, која македонската јавност ја запозна преку Big Stage, каде зборуваше за својот живот во Дубаи и познанствата со светски познати звезди, како што е Роналдиньо, во моментов престојува во Скопје, а престојот увде го искористи за снимање на ново видео. Станува збор за соработка со Марко Маринковиќ Сладкар, во чии кадри од спотот за неговата нова песна се појавува токму таа. И иако цел Фейсбук беше приплавен со надписи и коментари дека раперот останал подзинат кога го видел незиното деколте на снимањето, и двајцата пред камерата на бикстејдж го демантираа ова и открија дека ги врзува исклучиво пријателски однос. Снимав у главно делот спот, треба да снимаме нешто две локации, али мислам дека тамо средина на октомври више ке го имаме. Се збори за девојка која по цел ден седам дома и ја гледам на сторија, она шетака и она беше совршената улога, што најпогодна за тој тип на глума. Па за мене во Македонија кажувам дека нема звезди, али можам да го избрам Сладкар, не дека сум се снимала во спот, али тоа е звезда што и надвор од Македонија направил успех. Најдобрата R&B, најдобриот R&B артист, и со него соработката исто како цел живот да го знам, првпат го запознав сега, и сликите, снимањето, се течеше како најнормално нешто, како да се познаваме, и вие ќе видите крајниот резултат дека е. Сега прочитав текстове, Сладкар запрепастен од деколтето на Драгана. Кажи ми дали е тоа вистина? Еве затоа сега не иде да со деколте, дали го запрепастам камермана, да. Па не знам, прашајте го него. Кажи ми дали Сања беше на снимањето, дали може би беше малку љубоморна? Не, Сања не беше на снимањето и не верувам нивната врска, мислам ми кажа се најдобро за неговата жена и не верувам, сепак они двајцата се јавни хаци, не би требало да биде љубоморна, она е преубава девојка. Сладкар ни откри како се запознале и зошто ја избрал токму Драгана за да се појави во спотот. Ја гледаат моите у фирма и ми ја пуштија да ја видам, ја и ја кажав дека е одлично и дека не постои боље изрежиран лик кој може да го заземе тоа место. Така да у октомври ќе излезе стварната се вика Одисеја и така. Со оглед на тоа што старлитата стана актуелна благодарение на нашето последно интервју, кое најде на доста негативни коментари и реакции, затоа што рече дека среќата со пари се купува, ја прашавме дали истите допреле до неа и како реагирала кога ги читала навредите на социјалните мрежи. Негативните само ме мотивираа да продолжам да бидам уште по... Значи, никогаш не допреле негативните коментари врз мене, затоа што сите што ме познаваат знаат дека сум многу амбициозна и премногу силен характер. Ани открие дека иако е срекна и заљубена, не планира наскоро да се мажи, затоа што нема намера да се затвори дома и да чува деца. Па јас ќе кажам дека годините се само цифра, тоест годините се само бројка, и дека човек се осеќа внатре, пример има луѓе што се на 60 и се осеќа дека они се на 20. А не мора да значи, јас не сум се родила во овој живот за да сецкам салата и да пијам ракија со мажот дома или да гледам турски серии, ипак како што кажа, имам прошетано над 40 држави, имам во цел свет отидено и не планирам да, и откако ќе стапам во брак, мислам дека уште повеќе би шетала и се, затоа што мојот партнер е таков, нели, сите си го бираме партнерот, не се наоѓам себе си со некој што, ето, ќе седи дома и ќе имам монотонен или пензионерски живот, не. И верувајте дека секој, дури жената која ќе стапи во брак, треба уште повеќе да се одржава, да изгледа добро. Мене ми е идол мајката на Ким Кардашија на 60 и нешто години што изгледа така. Така да секогаш би била и пријателка што имам 50 и нешто години во Бугарија, они се бугарки, излегуваат и тоа не те прави дека си лош домакин или лоша мајка.
треба да даваш премногу љубов и сметам дека јас сум човек што дава љубов и сака хармонија и има многу спокоен живот. Иако излегувам надвор, јас дечко ми е многу спокоен и водам многу спокоен живот. Се договоривме на ридното интервју да го направиме во Дубај на нејзина територија. Ние поканата за гостување ја прифаќаме. Драгана, ти си наред.